На, стај ми ја бе, кај не гледам шо правам. Георгије, ај помогни нешто. Кај ми е она за закачување? Немаш. Па како да ја ставам? Секако. Потргни. Ама чекај, човек, па еве потргни го и нека стои така, нема штипче. Нема штипче. Кај е штипче? Кај е штипче да ти ја држи? Кај е штипче? Кај, шо правиме сега? Шо? Јакна ли да земам? Не мораш, бе. Леле, кој ќе се закашлам сред муабет. Срцка, многу те сакам. Кај ми отиде сега микрофонот? Абе, добро е, добро е, се слуша, остави го така. Ама не го гледам. Па не мора да го гледаш. Што правите, бе, девојчиња, кај да, бе? Па кај да идеме? Па тука, еве вака пред. Што има старано? Ајде, зборете. Чекај да се наместам, човек, гледаш ми паѓа ова без тако. Па интензивно е, речиси секој ден, доаѓаш во телевизија, евентуално ако, нели, немаме однапред договорен настан и веднаш те пречекува, нели, така бурна атмосфера. Меѓутоа, тоа е концептот на телевизијата, веќе се навикнавме, не ми пречи со оглед на тоа што сум и темпераментна личност, па тој интензитет на работата, можам да кажам дека слободно, онака, доволно со него се носам. Не секојдневен, непознат, да не звучам нескромно, меѓутоа не беше досега еден ваков телевизиски концепт пуштен во етерот. Пуштен во етерот. Пуштен во етерот. И мислам дека тоа ми беше најголемиот предизвик со оглед на тоа што ова е и мое прво телевизиско искуство. Сакам да се сконцентрирам добро, особено ако е некоја, бидејќи сепак, нели, следам политика, ако е некоја посензитивна тема, сакам некои добри 5 или 10 минути пред линк да го имам текстот во рака, чисто ради сигурност, не дека не знам што треба да говорам. И така, сакам да сум сконцентрирана, меѓутоа знам да го исчистам, што се вели, механизмот во глава и да има врева, веќе научив да не ми пречи. Нормално дека сме... Се слуша, Дракче? Се слуша. А тоа што ако брчи? Не брчи. А кај е? Негде, уживај, работи си. Чекај се, ау. А поздрав до Ганзо? Поздрав до Ганзо. И да почнеме, значи, сите, бидејќи сме еден така поголем колектив, нормално сите сме различни, имаме и мани и позитивни карактеристики, меѓутоа мислам дека веќе сме доволно долго за да си ги прифатиме и позитивните карактеристики и маните, се знаеме едни со други, се толерираме. Не знам, а чекај, што беше уствари прашањево? Па посебно за некој нешто да ми кажеш. А посебно за некој нешто. Може би не најнервозен, меѓутоа најтемпераментен човек сум и јас. Не знам дали сакаат колегите често тоа да ми го кажат, но знаат да се пошегуваат на моја сметка со зборовите: „А, Јано, доста трчаш по ходниците, научи да одиш.“ Меѓутоа, мислам дека и поголемиот дел од колегите сме согласни дека, ако веќе морам да издвојам, тоа би бил организаторот Тони Гравчевски Гравче и колегата од економската редакција Иле Петревски. Тие се тие, тоа е тој тандем задолжен за позитивна атмосфера, дефинитивно. Сите ми велат дека многу викам кога зборам. Дури и кога дава изјава. Дури кога давам изјава. Јана, фала. Габи, молам. Ова збор. А, мислиш да има крчење? Да.